моја подршка до сите родители кои што имат починати или повредени од дискотеката во Кочани и во чест на нивната правда и вистина го правам се тоа што го правам од првиот ден, затоа што и јас сум родител каде што можело и мое дете во таа кобна вечер да биде таму. Сите ние како родители треба да имаме сочувство пред овие родители, да се избориме заедно за правдата и да дојдеме до вистината. Многу работи се изнаслушавме, па затоа и денес барам од институциите, барам Евана Кочани да се произнесе дали дискотеката била приклучена на мрежа од Евана Кочани. Ако не е била приклучена, да ни дадат некое друго обвестување. Јас во ова прилика ќе ви доставам еден таков пожар од едно друго место, каде што гледате пола куќа е изгорена целосно, а додека другиот дел нема ништо. Значи, ова слика е идентична со оно што се случувало во дискотеката Кочани, како што гледате. Овде немаме ништо, значи овие азбестни табли не се ни помрднати, стојат, а додека онаму каде што е бил пожарот, имаме изгорено се. Сакам да помогнам на институциите во чест на родителите, подршка за нивните протести, што побрзо да дојдеме до правдата и вистината, иако нема да учествувам во протестите, а секако ова е подршка за да се дојде до правдата и до вистината. Нешто што друго треба да се обрати внимание е и ова. Ова е вентилатор на таков простор, вакво ладење мало, вакво ладење од нешто што ако знаеме исто така и дека сите оние кои што биле на таа кобна вечер, исто така и тие произведуваат одредена топлина. Не случајно, нели, во зимно време трлото ги ставаат овците заедно, така кравата и кокошките, затоа што и тие шират топлина. Значи, покрај ова топлина која што ја имале од сите овие апарати и посетителите кои што биле на таа кобна вечер, произведувале топлина, не знам дали знаете или не, па по некоја проценка, сигурно топлината од сите посетители, 650-700 колку биле, би била рамна на негде околу 30 клима уреди. Како што гледате, уште еднаш, значи немаме никакво разместување. Додека овај дел е пепел.
сосема идентично на еден таков пожар, како што гледате, ваму немаме никаква реакција од пожарот, додека овој дел е целосно изгорен. Уште еднаш поддршка до сите родители, колку што умеам, колку што знам, нема да молчам, иако некои блиски соработници на фамилијата, па и на премиерот Тино, уште одамна предупредија да сум ја кренал рачката, затоа што тие работеле тихо и не правеле театри, а до ден денес не сме слушнале едно најбитно прашање за мене, а тоа е како била приклучена дискотеката и дали била приклучена на мрежата на Евана, затоа што при секој пожар против пожарната екипа оде со тимови од ЕВН. Како што ги најавив въглеродниот моноксид дека е многу штетен и дека нема можност некој да изиграва херој, а тоа докажува дека некој сака нешто да сокрие, затоа што молчев и ми беше смешно, а сакам да се држам до вистината за некои изјави кои што ги слушав, дека во просторија со огромно количество на јаглероден моноксид можеш преку 20 пати да влезеш, па дури на чушка некој да носиш до болницата од дискотеката. Уште еднаш, ајде сите заедно да побараме од институциите да ни дадат објаснение, од новинарите да барат интервју од Евана Кочани, дали ова дискотека е била, дали дискотеката Пулс во Кочани е била приклучена на мрежата на Евана Кочани. Тоа е многу битно за да можеме да продолжиме понатаму и тоа е работа на институциите. Значи, ако веќе ги споминуваме прскалките, треба истовремено исто така да дојдеме и до приклучокот на струја, бидејќи втора многу битна работа е задржувањето, каде што, како што гледате, јас имам објавено еден статут за расчекор во Битола 99 година, 99 или 2000 година, во прилика на идентично толкова маса на луѓе, имало фрлено солзавец и дискотеката Расчекор се празни за 3 минути најмалку. Зошто толку младината се задржала, тоа е второ прашање. Но ајде да почнеме од првото. И ова е ајде да почнеме од првото, на кој приклучок е била дискотеката Пулс во Кочани, затоа што во секој пожар, покрај противпожарната екипа која што е прва, доваѓаат и екипи на Евана. Тоа значи дека овие два пожара, за кои што ќе направиме друго вклучување откако Евана Кочани ќе се произнесе, се идентични. Уште еднаш, делот каде што имаме пожар, за кој што имаме и објавено дека овој покрив паѓа после одредена експлозија, и како што гледате другиот дел, азбестните табли стојат. Ве повикувам сите заедно да ја побараме вистината
да дадеме подршка на родителите и нивниот протестен марш во сабота во 12 часот, затоа што родителите и сите ние како родители заслужуваат да знаат вистината. Ева на Кочани, ве молам да се произнесете за најбитното и суштинското прашање според Владо Павлов и тимот, на кој приклучок била приклучена дискотеката и дали е била под ваше влијание, бидејќи на вистина како припадник на елитни специјални единици ова е многу голема смртност од пожар. Ве поздравувам, имајте убав ден, ќе имаме уште едно вклучување во живо, каде што од денес ќе започнам со докази за сектата Кочанска, како работи во уништување на еден лик, тоест во уништување на Владо Павлов и како искористува нивни миленици за да може да ја спроведат целта на сектата Кочанска, а таа е Владо Павлов да биде уништен, па дури ако треба да биде убиен. Со напомена, мој посебен поздрав до браќата од единица за специјални намени волци, кои што дел од нив застануваат позади оваа иницијатива да помогнат на родителите со вистината, со правдата, и сите тие заедно со други 100 соработници имаат повеќе докази за кои што утре, не дај Боже, ако се случи нешто, да знаете кој што и како работи против вистината и против правдата, не жалики ги овие 60 и неколку мина починати и уште 200 осакатени кои што треба најмалку 6 до 7 години да се оправаат. Споделете, побарајте, дајте подршка на родителите и чекаме на Евана и институциите да кажат вистината дали дискотеката во Кочани била приклучена на мрежата на Евана Кочани. Подршка за родителите и нивната протестна нота во сабота во 12 часот со мој посебен начин на делување, а тоа е родителите заслужуваат да знаат вистината, а и сите ние и мора да дојдат до правдата за незините ангелчиња. Да живее Македонија, со дух, ум и фанатизам секогаш сум бил за Македонија, Кочани секогаш ми бил во душата, се разбира, моите кочанчани не можеа да ме сватат, а за тоа знаете сите вие, стотина илјади од целиот свет македонци кои што поминавте преку Владо Павлов и се чудевте како едно големо дело моите кочанчани не сакаат да го прифатат. Но тоа е друга тема. Јас не наоѓам мана, сум прифатил со љубов и ова е моја должност како кочанец, како кочанчанец и како родител на деца во Кочани да се борам за правдата и вистината без оглед дали учествуваат милионери или милиардери.